Здраво! Добре дојдовте на Томас Перформанс подкаст. На овој подкаст разговараме за разни теми од областа на спортот во Македонија. Ја ќе удрам сега краток Ајде, слободно. едно така рекеп, како си? Резиме. За секоја епизодичка у знак на благодарност и почит на сите што дојдоа, а и така едно подсетување за различите теми и пораки што помина низ оваа сезона, па ако нешто ти фати уво, потпрашај слободно. Обавесно. Битно, почнавме негде јануар со пилот епизод со мој долг, драг другар Здравко Спасев. И тоа беше апла. Кратко пред тоа онака ми текна, не знам од кај ми дое подкаст да правам. Стварно, како ти дојде? Не знам. Слушаш подкасти? Слушам многу Често? подкаст, често. Специфични по разни теми. Роган нормално, ама Хјуберман, Питер Атија, значи Од перформанс аспект или од лайфстайл, така, психолошки? Не, валјда се не, Што Роган, не, например, е не, Роган е апла. 4 работи. Не, знаеш како, на Роган сум ги дознавал Ета, истина. луѓето што ме заинтересирале за нешто да научам. Зашто нели он прави епизод само што тие што го интересираат, Е. не го интересира да е познат или нешто. Сите подкасти што ги гледам, прво сум ги видел као гости на Роган. Кај него, да. И после дознавам, па види, овој си има свој подкаст. И после Толку учам се таму. више не можеш да ги пофатиш. Да. И после, уствари, секојаш барам нешто да научам. И долго време, нели, зимата поминав на тренажер. Возиш дома, 3-4 сата. И... На точак е перфектно тоа, леле, колку убаво. Па иначе нема шанс. 100 книги ги слушаш. Да, бе, цели по 2-3 сата подкасти си ги изслушував, цели, рачунај, секој ден, цела зима, преку 100. Ја така чистење у сала ми е многу убава работа. Нешто на виката што зборевме тригер респонс. Така, кога чистам треба слушам нешто и нема нула проблеми. Си усисувам, си джоги. Така да, иначе ме прашале, поише луѓе ме прашале како ти текна ова, не знам како ми текна, така ми дое. И напри Мислам, акција, имам- човек од акција, Да, купи имам- микрофони и тоа е тоа. Имам некоја општа Сакаш љубопитност да, љубопитен. да зборам на темата. Луѓето, блиските луѓе од мојот живот се имаат преслушано од мене за тоа. И сепак сум многу долго време у спорт. Така И е. ми текна дека знам луѓе, сакам да знам други луѓе. Тоа бе љубопитен се едноставно. Од многу ствари јас се изненадив што не сум ги знаел, ми се отворија очи, дознав и така и затоа имам некој убав оптимистички позитивен впечаток од годинава, дека така има некој замав за стануваат луѓето се посвесни. Стануваат, факт е тоа. Да, и со Здравко Спасев сме тренинг партнери долго време. Браво. На него му викам вака и вака ми текна подкаст да правам. Викам ти си прв. Нема гајле, бам, бум, уште еден контакт, луѓе, огромна благодарност и за Давид, он беше првите епизоди ми помагаше со снимање, ова ништо од ова немаше тука, појма немав. Абе, Џо Роган снимил прва епизода катат се. Да. Мора И- да почнеш нека. Снимивме со Здравко Спасев. Споревме за едноставно неговата спортска историја. И тогаш сватив дека колку и да знаеш човек, колку и да си поминал време со него, колку вистински си седнал без прекин 2-3 сата да разговараш за подлабоко и ама зошто, ама кога точно, зошто баш тогаш, а зошто ти... И јас со здраве се знам, значи, повеќе од 10 години, скоро секој ден возиме точак, и во рок од 2 сата дознав еден куп работи што не ги знам за човекот. Да, не Па што алпинизам, па што родители, што воспитување, па бил по планини, па од кај му се родило желбата. И онака што се вика љубов у прва епизода. Значи, пилот епизод, многу интересно, леле, ова многу јако. Платформата е тоа. Значи, и затоа сум многу изненаден кога и други ќе ми кажат дека имале некаква корист од што и слушале малце епизода, затоа што користа ја за мене си ја правев.
И Да, уште бе. ја правам. Тачно? Ја имам корист од овие Ти разговори. учиш? После тоа, значи таа беше како нулта епизода. Прва епизода, Павле Данилов. Пак и легендарна епизода. Другар од средно. После средно, тук таму по некој контакт, после 20, ја иначе По правев матури, бе, 20 10, години 15, 20. матура. Оваа година ми е 20 години од матура. Ја за 2.15. Добар сум. Дојде пак и страшна епизода. Он е снукер шампион. Значи за И него го таа слушав епизода малку, беше за снукер и перформанс во снукер и тренизи, за него зборевме многу за мајндсет, за медитации. Браво. Многу интересно, имав многу фидбеки после тоа. Како на многу луѓе биле изненадени, па ние ова кај нас имаме? Снукер кај нас? Ај билјард, ама снукер? Има, јас го Па знам. уште тој и клуб. прваци, па каква приказна има и он, иновативен е многу, продукт има смислено, работи сега, он работи, живее од снукерот, од бизнес Живее, да. аспект, Браво. не од играње. Он Да, бе, има снукер своји related. софтвери направено, значи Браво. тоа беше прва епизода. Втора епизода, Весна Кираџиева. Не можев да не ја викнам. У моите атлетски години, со неа и со брате и Александар Кираџиев, исто, значи, може 10 години тренинг партнери. Секој ден на кеј, 10, 15, 20 км, 10, 15, 20, 1, 2, 3, 30 трки Не годишно. трчаа, така. Тоа Кираџиев ми е познато. На секој што има потрчано го знае Така. Кираџиеви се. Значи сега Александар има и Household name. сопруга, Билјана Кираџиева, тројцата, кај идат медала, кај идат, значи тоа е, они се преку 20 години у спортот. И сега ја Весна Кираџиева ја знам исто одамна. А Весна Кираџиева ја знаат луѓе и од политички води, беше номинирана за кандидат на градоначалник за аеродром. Не знам. А тоа се случува во годините од после, од како ја не сум веќе во атлетика. Така што Весна Кираџиева беше втора. Пак еден куп ствари да дознаеш нови од човек со кој што се знаеш 20 години. Супер епизода. После дојде Иван. Иван Трпчевски е триатлонецот. Тука се случи да поканам некој со кој што не се познавам. Онака, контакт, Здраво, Инстаграм, друже. си направив една листа од потенцијални од луѓе што би сакал да ги запознам. Да, да, Што од Инстаграм, социјални мрежи, ти овој го познавал тој, ја го знам тој, добра, и почнав да си ги поканувам. И по Инстаграм, reach out, онака, cold call, Тоа зашо да не? си ги поканувам, Што ти ја од сите најдов на Кој ќе те одбие? изненадно позитивен прием. Леле, фала многу, супер, и Иван беше таков. Но види, секој за себе си вика, кој сум ја па јас да кажувам, знаеш? Да, сите има многу скромен став, онака, као, не сум ја, као ништо спешал, не бе сите сте специјални, Не знаеш сите имате очите на што да другите, споделите. И тоа ми беше прва таква, да го искористам подкастот, да запознам човек, онака буквално го пристилувам, дој тука со мене, правиме муабет. За триатлон, како тренира, бев изненаден колку професионален пристап има и дека дури и планира да се пријави како професионален, значи ќе иде во тие интернационалните триатлон. Шоубал стоиш без научара. Да, не сум бил до сега. Баш кул. Многу сте. Ама не гледам бела мачка, така да. Одлична епизода, прва за триатлон, од него така впечатокот што го добив бев за изненаден од нивото на професионалност. Посветеност, ама професионална посветеност на детали, водење со тренери, со се, не онака на слепо и Браво. еве, од тогаш навака Колку години имам? 27-8. Браво. 27-8, пливачка позадина и он случаен старт од спортот. Тогаш, значи ова е негде февруар, ми ги најави целите и плановите за цела сезона. И има нешто да се... Meanwhile, државен првак и, не знам, подиум, Подгорица, полу Ironman.
и најдобро време на полу Ironman македонско. Сега удоеран државен шампион спринт триатлон. Беше у не знам нешто друго исто. Се што си зацетал човекот или го исполнил или го надминал. Браво. Така што ќе дое у втора сезона. Апдейт и онда да е. Браво. Четврта епизода, Филип Колевски, друг тренинг партнер од моите атлетски години, ама со репрезентација. Најнадпреварувачките атлетски години мои, кога бев у репрезентација, Филип Колевски, со него 400 метра, 800 метра. Со него ми беше буквално, имам многу драги сеќавања од тебе, Филип, дојди, не сме се виделе одамна, 2 сата, онака, чисто двајца многу сродни души, другари да седна да си направат муавет. Бојан Диков, 5-та епизода, уште една прилика да запознавам нова личност. ATG коуч. За него валјда си слушнал. Како не бе го знам, кажу. ATG Македонија, еден куп нови ствари од него дознав, дека биле први, за страшен раст имаат и они. И тоа многу се тази, они? Многу се тази, сега ATG Македонија е формирана оваа година, официјално. Од као е Knees Over Toes guy. Knees Over Toes, да. Епа он лично се знае со него, она Искомуницирале на социјална мрежа. цела прича си ја раскажа, многу позитивен фидбек имаше и после таа епизода. После тоа пак Антонио Трипуновски си искористив прилика да си поканам лично што сакав да ја запознам. Идев у Чевахир фитнес едно време, се запознав со него, личен тренер, млад, уште студент, и бев изненаден, таков дривен, баш студент, а толку посветен, си има и лични клиенти, и фитнес, и така пробува новите методи на social presence и знаеш, таквите, да пробува да се шири со него, значи, така беше некоја фитнес, коучинг, менторство епизода. Жикица Ивановски, 7-ма епизода. Таков прием после епизода, он е од Trail Running Community. Жива легенда е. Он е Trail Running Legend. Така и го пишав, така и го доживувам. Човекот какви подвизи има направено, тоа е, и слушајте си ја 7-ма епизода, не знам 140 километра, не знам 150 километра, не знам Монт Блан, не знам... Аман бе. Да. Браво. Какви подвизи и еден од... Знаеш, не е прв што почнал, ама... Ама гледаш платформата твоја дава, како би ги дознале ние тие работи? Никако. И целото и Trail Run Community сум ви благодарен на сите, ми изнапиша еден куп луѓе. Јао, браво, каква легенда си викнал. Стварно убаво ми дое. Стојан Поповски, друга легенда у спорт, триатлон, 16 пати државен првак. Браво. Нек ти sink in тоа. Consecutive. 16 триатлони да истрчеше многу, па... Со него се знам од поодамна. Со ти уште еден да го тепаш 16 е многу. Благодарност до него што дое, значи стварно имаше и он. Се знаеме, ама така од спортски води, не предлабоко, и имав онака баш прашања од перформанс аспект, од тренинг, знам дека има тренирано многу неверојатно. И ми објасни тука многу ствари, научив и за него и за спортот. 9-та епизода, Жарко Батик. Ете 9-та сум. Ти си 9-та. Ти со тебе, знаеш како ми беше? Имам многу високо мислење за кросфит. Го имам искусено лично и сакав да имам личност од кросфит. На подкаст, да ги поминам, да го поминам и тој аспект на перформанс. И дека е така некоја
сепак е понова во историјата на спортовите, понова дисциплина, да речеме, метода на работа. Да, бе, нели, она Што- што кажавме на 5 години re-evaluation што има. И сепак, за разлика од другите спортови, од day one, како во статутот, си го има holistic approach. Дека треба се да се земе у обзир за перформанс во дисциплината. Исхрана, мајндсет и нормално, кој ако не Жарко, плюс што ти ми беше коуч. Ко ти дофја, тие неколку месеци, ти беше тој што ги објаснуваше ова вежбите. И ти исто, ти пишав како беше на Инстаграм, те најдов на Инстаграм. Па мене ме заследи на Инстаграм, ја гледам, викам Томас Перформанс, шо е ова се? Отварам Перформанс подкаст. А викам може. Да, викам, веќе неколку може епизоди. ќе ме викне бате Олбек. Така беше. А ми онака толку перформанс, гледам црвена сликички имаше. Да. Ајде викам што има врска. И за 2-3 дена каму и ова брзо беше. А сега ајде за некоја година, знаеш, кога ќе направам нешто. Да. Нијете. Да, ти пишав и ти исто одма позитивно, браво, фала ти е вака и по милионити пат. Фала ти и тебе, зашо и јас сакам, ова ми е пасија, што би се рекло, да зборам за овие работи, а нема кога немаш платформа, потешко е. Да. Ете ти го изоде тој потешкиот пат. Тогаш На нас други зборевме, треба да збориме остануваат само. таа епизода беше по општа. Зборевме за кросфит, зборевме за твојот, за weightlifting, за твојот пат кон ова, кошаркарскиот бекграунд. За weightliftingот во Македонија, за кросфитот во Така, Македонија. да. Беше баш онака, дај да запознаеме што повеќе за ова што се вика кросфит. И рековме, мора да доеш па, мора да се навлезе подлабоко у овие теми. Огнен Стојановски, кошаркарската легенда, врати се у средна школа и кој седел до тебе 4 години, тоа е за мен Огнен Стојановски. И после 20 години и пратење на човекот и сите клубовите што ги поминал и 9 пати е првак Штета за повредите, ама на Македонската кошаркарска лига, он е 9 Работнички. пати шампион со работнички, со Фени, со МЗТ. Кога ми дојде Огнен на подкаст, пак беше една од тие епизоди кај што да би фени стварно. не ме интересира подкаст, ме интересира да си се видам со драга личност. И Што правиш ти во животот? што правиш, до кај си, буквално. Кокан беше нареден, 11 епизода, многу луѓе го знаат и него, во тркачки кругови. Ствари книгата него тако му се вика. Трчањето ме учи, му е книгата, да. Мајка ми правеше за книга некоја промоција, разводот и децата, не е ни битно. Од психолошка, од учебник ја префрли, ја рекоа дај за покомерцијално. Ама беше на сајм за книги, Бев така, на да, сајм и му ја видов. видов книгата таму, затоа те прашам. Така, да. Ама и мајка ти беше со книгата на сајм. Мајка ми незината таа, Си ја децата и разводот промовиравте, си ја промовира и така, баш да, на да. промоција која бев на незината, стално идам на сајм за книги и Да. гаме браво се причина плюс и И таму ја виде него, да. Ова му е второ издание, он уствари 2018 му е истава книга со нешто додадено сега. ова е како апгрейд, ја ми се втора му е ова. Не, истата книга, втор тираж. Првиот Така. се Да се продал, се добро, војна. распродал, да. Ја нашминкале поубаво, додале нешто. Да, Кокан ја го знам Да. 20 години. Многу луѓе го знаат сега од тркачки води, ја го знам пред да Кокан стане Кокан. Во сала се заебаваат луѓе, некој која еден се спремаше дечко за маратон. Ајде Кокан се врати, ајде вика да се врати. Да. Поим за трчање човек. Да, предолго е и он у спортот и има интересна приказна и он така случајно влагање и обседнување, после станување дел од животот. Ама со него беше интересно што епизодата ствари не беше за трчање. Епизодата беше за мајндсет, за благодарност, за како тоа во се животот, произлегува од тоа. како Крај- така некако убава епизода ми беше со него, затоа што ги поминавме тие по Ментални теми. така ментални длабоки тие некои Психолошки. што животот, како животот се исполнува кога така си Зашо го наоѓаш. правиш тоа што го правиш? Така, баш така.
Не како, него зашто. Да. 12-та епизода, Жарко бати екипа. 12-та, не 13-та? 12-та. 12-та, Фактори за здравје, Return of the Jedi. ти така каже. Повратак джедај. Повратак джедаја. Ова беше прва deep dive. Значи, сите епизоди претходно ми беа некако запознавање, биографски, со тебе беше дај Специфична тематика, да. И ти кажав преска, за таа епизода имаше најмногу фидбек, онака луѓе као погледале. Изненади малце, зашо, например, преска некој сала ме праша, викам, ај побрзај, као не ми касни, заврши побрзо 12 сум на подкаст, кај почнува пак. Аман ли бе, пак ли ќе одиш? Како му е гледаност него? Не знам, викам, чекај, и на YouTube. И вика, 1,2, 1,5, па топ, чекај твој да видам како се гледани, ми вика. Појма нема, викам, тоа не проверам, не ме интересира. Дај, викам, види. И гледам на таа првата, немам појма, 700-800, на таа втора, па помалце вјус. Викам, ова, ете, и помалце ги интересирало народот, викам, кој ќе ми ја кажеш вистината во очи, викам. За здравје. А уствари гледаш имало па фидбек. Не значи вјусот. За да. Иначе ако веќе Уште една лекција за сите лајкови вјус, не значат многу, Да. а баш убаво и што го посочи тоа. Затоа ме изненади. Од аспект на на крај транспарентност, Да. вјузот на мојве епизодчиња некако си расте Сега полека. ти више си над 1.001,2 од девојка со пијаното која беше. Да. Кец кома више си за сите. Баш прееска зашто го гледавме тоа. А на оваа баш мојава има може овие понове најслабо views, ама и затоа ми изненади што ми рече. Ама најмногу луѓе, ама глеј, има две метрики, две статистики има со views. Times minutes viewed. Колку минути е гледано, Колку е таа е најгледана. Аха, у минути. Ако извадиме колку вкупно сати се изгледани, па супер. од таа е као топ. Браво. Топ 3 со MMA Стефан таа има најмногу. И најмногу го, мислам, и многу минути го гледале у просек, и твојата со здравјето, факторите за здравје, се кога ќе седнале да гледале, најмногу гледале. Супер, баш ми било. И затоа и најмногу фидбек добив во форма на пораки од луѓе. Како ми користи тоа за исхрана, на неколку луѓе така ми имам пратен. За да не се објаснуваш, нати гледај. Да, викам, ајде Стварно? не губиме време, викам, тука да ќе почне часот, викам за 5 минути. Може ли јас не линк да ти пратам, ти да погледаш, викам, Не. јас борам, викам, исто кога да ти кажам, истото ќе ти го кажам и сега. Озбилно така преш? Жими све на Јако е. Ајде ме пушти го ми. Кај на Viber, еве ти која сакаш, имаш на Spotify, викам, поново викам на Apple Podcast, мислам имаше. Има да го пусти. Така да викам YouTube, супер, фала ти, баш ќе ја гледам. И на неколку луѓе така, и најново пред некоја недела, на жене ми незините кумови што им се, тој малиот почнал, дека влае, живеат сега да вика, не можам до кисела вода да го пуштам да доаѓа, матурант. Тука локално, вика, у теретана, меретана, сакал да ми се јави од нигде никаде детево. Абе вика, жаре Викторе, она да ми за исхрана бе нешто ми помогнеш, вежбам порастав, ама вика се дебело. Ајде да ти пуштаме линк, може ли, викам, да изгледаш епизода. Пам 2 сата. Да, кај младиве е добро што се упознаени, знаеш. Да. Знаат што е подкаст што. Јас боре викам што ќе ти го тупам сега на телефон, пушти си го која имаш време ти, истото ќе ти го кажам. И прати ми линк. Му беше роден ден сега на тој на Игор на човекот. И го видов син му, викам, гледаш ли? Да, изгледав, са бајле јадам тоа, поплатно. Леле, јако, човече. Така да ми користи, ми скратуваш време. Многу јако. Па тоа беше така нов чекор у мојов подкастинг е Спецификација. специфична обработка на тема, најголем фидбек во форма на луѓе што ми пишуваат дека као бе, те пратам, ама вакви епизоди сакаме. Па тие се оние. Супер, окей. Види, јас многу извлекувам од биографии, многу сакам на луѓе да читам, например. Аха. Да слушам поново.
Зашто си ги бараш тие, ме интересира human behavior, Да. не сакајки, не знам, за мајка ми е психолог, ете може. Што не У сакај генот ете, нешто зашто има, да. А никад не сум нешто со психологија, сум трзал у животот, ама ете како стареам, тоа ме интересира поише. И баш тие биографски моменти поинтересни ми се, него па некој стручно која ми објаснува. Аха. А гледаш кај луѓето па обратно, не знам, ете. Абе секој со Да. периоди, потреби. Информација е најлесно да ја дознаеш преку приказка. Преку Да. приказна. Да. Интересно е, задржува внимание. Да. Биографиите баш ми се една целина кај луѓе, и особено ако е некој што го пратиш, знаеш, и тие мераки, и тие кеф, и моја знаеш приказнати некој джем да дознаеш Да. плюс, Да. некој дијамант да извлечеш. Па асоцијации си правиш. Да, па како јас Па правам, ја, па ова дали јас како, доволно, не е а, доволно, ви. и тоа ми е мене поинтересно. Гледам и се спецификација со кросфит поише, али овие па поише ме трзаат мене, например, за овој кокан ми е зашо е, баш сакам што не зборел за перформанс. Ми е убаво што збори за менталниот аспект, Да, за зашо да. го прави тоа што го прави, Да, да. што го тригерот, кој е, зашо? Да, поминавме со него многу овој теми и за благодарност, за Да, бе, дека такви некои не си моменти. никој и ништо на крајот. Ќе така, те снема да. за 50 години, никој нема те памти за уште 50 и тоа е. Малце перспектива. Да. Она, знаеш како го вика тоа, не humble, него нема вез. Тоа е благодарност на англиски, Да. не знам како беше. Она да си Grateful. благодарен, што имам нозе, имам раце, жив Да. сум, здрав сум, покрив Да, на бе, глава, да не се занесуваме многу. Така е. Не ти треба многу живото да си среќен. Една Така. шипка, пар тегови, врати го А, и да трчаш, тоа е тоа. здраво тело. Anyway, значи 12-та беше пат. Ти со прв пат и ја као подкастер да пробам да обработиме по-конкретно некоја си тема. 13-та епизода, златна 13-та бројка, Е, со пианистката беше? со пианистката. Не знам како. Значи, откако веќе почнав, откако веќе решив дека ќе биде за перформанс, може треба и тоа да објаснам зашто е перформанс. Јас сум обседнат за перформанс цел живот. И не мора да значи спортски перформанс. Као тебе што те заинтересирува психологијата и human behavior, и мене ме интересирале зашто е Джордан. Секој што валјда почнал, Хаја Чивер. секој што навлегол The да outlier. сака да постигне нешто, многу набрзо сваќа дека се е тука. Се е у главата. И што побрзо сватиш и примениш. И после тој момент веќе се обседнуваш со окей, кои се сите фактори што влијаат на тоа и сваќаш дека перформанс е некое многу по-длабоко, односно по-општо нешто што само има различни Не е само експресии. стеблото, него и гранките Така, нагоре и што само се има различни експресии во различни форми. Перформер може да е тркач, може да е пианист, Така може е. да е научник, може се пеач, може да има. забавлjač, магионичар, Така. најрандом. Дури занаетчија, работник, Знаеш доктор. дека ми се тие клипови многу ме опуштаат дрво како резбаат. Еј, Знам како да си не, пуштам Како и не? 40 минути го гледам човеков. Преимпресивно е тоа. Бидејќи од ништо Столарија, правиш нешто, да. се у Рим бев у Ватикан и не ми се веруваше тие скулптури што беа таму дека имало ова и Длето и чук. ништо поеше човек. Замисли. Тоа е така импресивно пред 1000 години некој го прави. Колосеумот ја не може да му се изнагледам. Вака 10 минути го гледав и се ежев. И на Да Винчи сликава, застанав вака испод и 5 минути ја гледав и не може да си поверувам дека пред 500 години некој Бре. 12 години ја цртал целава што е капела тука и дека било скеле четка пред 500 години, кои услови ги имал пред пола век, не, пред пола милениум, не. Исто и јас се импресионирам. Се ежев исто така 5 минути како глуп вака гледав горе. Вика дај да идеме луѓе. Чекај каму уште една минута. Ете, уште една експресија на перформанс. Буквално. И се Не мора да е спортски. Да, Кој баш. сака аспект? Па тоа сакав да го кон тоа одев, дека како почнав да си, значи се почна случајно,
моабети, ово оно, и полека сваќам дека јас за мене лично сум на некоја си мисија во откривање на сите тие можни аспекти на перформанс. И тука веќе јас знаев дека целта не ми е само спортисти да викам на подкаст, ама морав полека да почнам да го воведувам тоа како дека Едно не по едно. мора да само спортисти доаѓаме. И Тука со даме го скршивте мразот. така, ама уствари со Дуња ми беше да го Она не воведам, трчаше. да го Дуња е велосипедист. Да, е некој ендюранс атлет, заедно и ова е. И пианист. Дуња е велосипедски државен првак Така. во повеќе дисциплини. Јас знам од велосипедски кругови, не се знаеме лично, никако не се знаеме, буквално Да знаеш преку порака исто и пристапив и она позитивно и она благодарна и ја благодарен што прифати, ама видов дека има и дека е и пианист и тоа успешен и дека тоа е работа. А викам ако у пијано нема перформанс, не знам кај. И тука за прв пат почнав да работам, да пробам да ги распрашувам и да доти ништо не знам. Јас појма немам. Во Сопјано? Во перформанс, значи јас се сваќам како јас сум само еден човек што трага кон што повеќе информации за и различни искуства и експресии на што е перформанс, во потрага по тоа. И таа епизода 13-та беше со Дуња Иванова, пианистка па велосипедистка. Аха, браво. Велосипедистка е само 2-3 години. Тоа е Само 2-3 години. сезнато. А е уствари цел живот пианистка. Обично обратно би било. Да, не. Пианистка што фатила точак. Така е. Браво. Така е. И со неа пробав да ги истражам и алали вера и на неа како успеа да ми Јас сум тотален музичен неук. И успеа да ми долови како се пристапува кон буквално тренирање на одреден музички перформанс. Така да тоа беше 13-та епизода. Тоа е малте неко професионален спортист за мене. Како е? Музичар. Она ми инструмент. Ја имав само еден интуитивно предпоставував и се надевав дека може би користиш некои спортски методики на тренирање што јас без право кажувам дека се спортски. Не се спортски. Принцип на прогресија. Сваќаш, принципи на прогресија, принципи на репетишн, принципи на деконструирање на целината за совладување. Тоа не се спортски концепти. Коби Брајант, така, отишол кај Майкл Джексон дома и тоа што го збориш ти. Вика го знаеш или не го знаеш? Агентот вика најди број од Майкл Джексон. Коби Брајант е нормално веќе најди. Ало, здраво, Майкл Джексон, да, Коби Брајант е. Вика, туку така, да, буквално. Здраво, не се знаеме лично, знам кој си, огромен фан. Дали може да се видиме и да ми кажеш зашто си најдобар у тоа што го правиш? Што правиш после? Нема проблем, дојди кај мене у куќата, вика. Не се замарај за гориво, имаме вика кај нас у куќата бензинска. Леле. Зашо патот од таму до ваму, не знам, горивото не може, морало од кај нив. Да не може да се врати. Не можеш both ways да отидеш. Oh my god. Мора кај него и после. И он буквално нотата ја разложува на 5-6 делови, што ги склопува, искача нотата, вториот глас, сигнал, звук, како и да се вика, не знам во пењето. И така ги разложува едно по едно, ги спојува. Овој Джордан Питерсон. Да, психологот. Јас вика книга која пишувам. Му го читав тоа. Да, ја разложува. Секоја реченица има 100 верзии. Да, до најсимпл и 100 варијанти имам една реченица која ќе хит. Дали таа е добра комбинација со оваа, значи тоа е цел процес што ништо не е случајно. Зашто има најпродавани книги, зашто овој е најдобар пеач, перформер во историјата. Майкл Джексон
The King of Pop, зошто Коби Брајант бил таму кај што бил и ете. Да си, тоа е, значи и така и Спортист ја. бара од музичар, Баш така. совет. И така у таа потрага, уствари веќе останува очигледно дека перформанс е нешто поопшто, посеопфатно и ние што само потекнуваме од спортска позадина, само користиме одредени концепти што немаат врска со спорт. И ја така некако интуитивно, надежно пристапив со 13-та епизода и барам од вистински перформер, професионал, тоа работ. Ние сите тука се фураме перформанс, ама ај окей, ти работиш кросфит, тоа, од тоа живееш, ама ја не живеам од спорт. И многу од луѓето со кои што разговарав и со кои што се знам, сме спортски перформери, ама не живееме од тоа. Точно. Дуња е мастер пианист, она живее од тоа. Ако некој треба да ми каже Да, Да. леп јаде од клавирот. да, тие концепти и принципи ги користам за да можам да постигнам одреден перформанс, тоа беше Дуња у таа прилика. И види чудо стварно. Спрема она настап саат време, прогреси, деконструкција, репетишн, Да. вака, онака, па враќај целината, па доживеј го вака, па доживеј го онака, па емоција, па проблем. Значи, еве уште наш Браво. огромно благодарност до Дуња. Тоа беше 13-та епизода. 14-та епизода, Стефан Пецевски, ММА. Најгледаната. Ја немам појма од Не боречки пратиш? вештини. Не пратам, не знам, никош не сум бил, не ни познавам. Јас не сум тренирал, ама многу пратам UFC, карнички спорт, што највише го пратам е тоа. Само кошарка, знам не кросфит. дека многу луѓе погрешно имаат погрешен став и видување за боречки спортови, за борење, за тепање. Тие се најсмирени луѓе, Јас знам дека е тоа површинска предрасуда Како и не? знаејќи што значи перформанс, иако немам појма, нула, ни ММА, ни бокс, ни ништо, значи имам хайлайтс од некој си бокс 2 пати у живот гледано. Се ти замисли боксер колку е тешко да си, џуџицу колку е тешко, борач колку е тешко. Се спои ги тие три у едно. Како Така, изгледа нивниот тренинг? така, некако ми искочи Стефан на Инстаграм. Бам, бум, професионал ММА фајтер, вака и вака, За друже. жал тој спорт со промоции се тие боречки Да. и од Македонија е многу тешко да се излезе. Дај Боже дечко да тргне и да вози свака Он час. тргнал и завршил. Не се тепа више. Као има пауза на професионал ММА, сега е во џуџицу, тренира, има своја школа, мислам, во Strongest Во Македонија Стронјска тренира, ивица да. е, да. Он си има Склоп. своји групи, плюс Супер. е наставник по физичко. Па да. Значи не е професионален више ваму. Да. Нема борби, мислам. Ама битно, знаејќи го Али тоа, влегол во октагон што е за респект на кое сакаш ниво напрего тоа. викање, Стефан, друже, вака и вака, ја немам појма, имам подкаст, сакаш ли да доеш? Да ми објасниш. Знам дека има аспект од перформансот што не го знам, а сигурно е неверојатно. Па сега ти замисли, ти закажам да се тепаш со некој четврток у 11 онде пред зграда. Замисли. Дали ќе спиеш? А со друг професионалец и будала што лебот сака да го јаде од тоа, од машина некоја што тоа го тренира што е убиец, тренира да е убиец и да може да те угаси пред зависи на која платформа се тепаш, ама пред многу народ да спиеш и да се Па разбудиш. фала му на Стефан што дојде Секоја чест, браво. и ми ги спука 2,5-3 сата и за менталниот аспект, и за физичкиот тренинг, и за страв, Да. и за справување со страв. Сите и вика со... дека се најустрани Го усоблекувања имаш ли напред. генот, го немаш ли генот, па доаѓање, прва реченица, он тоа ме прашува, ти знаеш нешто од ова, така му викам, ништа не знам. 0 бодов. Нула. Како убаво некако ме прими како неук,
со трпение Абе, да ми... тренер е дечкото, гледаш, наставник по Значи, физичко. Стефан Пецевски, ден денес најгледана епизода. Е таа, за ММА. И Абе, тоа многу е ми се свиѓаше што влеговме во умот. Он ги сработи тие некои аспекти без јас и да потпрашам. Он самиот нормално дека даде најмногу важност како најважен фактор е умот. Тоа беше 14 епизода. Негде тука измеѓу си возам ја точак. Знам за Никола Левков. Дека е сепак веќе влагаме у мојот спорт овие години. Еден од најдобрите велосипедисти во денешно време, Никола Левков. Јас си возам тренинг, се разминувам негде кај Катланово со друг дечко од друга страна и има велосипедска непишана култура на начин на поздравување со разминувачки велосипедисти, обавезно се отпоздравуваш и ја нормално се кревам рака, се поздравуваме, ја по мој пат, он по негов пат, двајцата идеме 40 на сат, толку е таа, пола секунда. Дечкото вртање позади мене, шпринт, стигање до мене, Томас Перформанс, Никола Левков, а ми стои на листата уште пред 3 месеца. Никола Левков, некоја прилика да го поканам на подкаст. А викам, друже, одма. Абе, вика, ја те гледам, те слушам сите епизоди до сега. Што збориш? Леле. Дојде прилика, 15 епизода со Никола Левков. На 2 пати по 2 сата. Браво. Дојде, нешто му искочи, мораше да си оди, се врати за некој ден, пак, продуживме. Аха, ја склопивте. Ја склопивме 2 пати по 2 сата, таа е најдолга епизода. Скоро 3,5-4 сати. Скоро 4 сати. Тука веќе влеговме у нашата, у мојот свет, у неговиот свет. Се надевам дека им дадовме и на сите други велосипедисти у Македонија така некои inside information, inside информации за велосипедизмот, за посветено, за што треба за успех во таков endurance спортот, и тоа е сепак еден од тешките ствари за луѓе да разберат со врска со велосипедизмот, дека успех се постигнува со минимум 20 сати тренинг. Ова неделно збориш? Неделно. Сите други спортови што тренираат, луѓе што имаат искуство со спортови, сите си знаат од прилика со колкав волумен на тренинг неделно можат да играат во текот на годината. Во велосипедизмот 20 е минимум. А минимумот е? Минимум. Што викам, па не е страшно. 20 е entry level за уопште да си способен да извозиш трка. Да, 4 сата на ден, викенд ако одмараш. Баш така. Не одмараш викенд, одмараш еден ден. Така, да? Не, ако одмараш, 5 пута 4. Да, 5 пута 4. Ама не одмараш, него 6 пута 4 ќе одиш, 24. Имаш 1-2, например, може би се пократки, поинтензивни, другото е све испод 5 сата вожња, нема. Да, Левков, тоа во пракса ми го откри како е он успешен и самиот кажува. Он е професионалец? Он е најблиску што може да биде до професионалец. Зашто не велосипедизам ич не ме интересира, ич не го пратам. Али како се стига до Тур де Франс, рецимо? Знам дека прашав се у NBA како е да играш, у велосипедитски терминологија. Ама како се стига на Giro d'Italia, Тур де Франс, на тие најпознати? Не нормално тешко. И... Како е патот, мислам, има некоја прогресија, како... Знаеш, ко ти што им правиш на луѓе кои им викаш на ти линк, гледај, са извини, ама ќе мора да ти кажам... Не, дали е долг патот, сигурно е долг, него entry level од тука иде следно, се заслужува или треба те викна, зашто ММА не е баш така. Таа организација, па сега ако си има друг фајтер, па те може да те буши намерно. Дали е фер спортот, тоа ме интересира, тој аспект. Дали, например, кросфит секој може. Од аспект на перформанс, тренирај. Како ја да се пријавам на трка сега? Како да почнеме утре, сака? Добро, окей. Од тој аспект си постои истата структура. На лига, ниво. Да, има национална федерација,
Добро. со клубови регистрирани во таа федерација и ти само идеш се јавуваш, се зачленуваш во клуб. Добро. Почнуваш да тренираш и тркаш македонски трки. Добро. И после тоа стануваш најдобар во Македонија. Има некои бодови како на Да, АТП тура што таква шема? Има ранглисти, Аха, добро. велосипедска федерација, има одреден број на трки. Се бодува македонската лига различно од француската рецимо или ако си државен првак ти тука и таму исто те бодови ги имат или не? Секоја Не држава своја баш, тежина, така? Не баш, ама има. Од тежнатата околност со Македонија е што само националната федерација има статус на УЦИ тим. Тоа е УЦИ е Union Cycling, значи интернационал. Само ниф им се слуша зборото прво. Само како репрезентација можеш да отидеш на трка во странство. Аха. Македонија нема клубче Ето. што може да отиде утрка у Франција. Аха, добро. Мора федерацијата да регистрира тркачи. А И тоа е се, ако ненормално немаш отежната врски, околност. Јасно. Врски, Македонија. па ги знаеме буџетите националните федерации Готово. и се сведува на најдобриот е Македонија има една-две прилики у годината да отиде на Еден трка. пуштаме два пати годишно толку е. Тоа е, ма дали и два пати, среќен. Добро, еднаш го пуштаме. Ето е. Тоа е ако е прв на таа трка тој? сега треба Лапа да бодови и спонзори таму? сега треба да отиде да тепа надвор. Аха. Тепаш ли надвор, Добро. ќе те види некој, па може ќе се зачлениш во клубче Во странство. во странство. Така. Со кое што клубче ќе добиеш прилики не на една, на 50 трки да отидеш. Аха, добро, готово. А во велосипедизам, без трки, чабе. Така веко секој спорт човек. Например, у атлетика ти можеш да си тренираш и да отидеш на Game Day што ти дава она, не. У велосипедизам има толку многу тактики, толку многу стратегии, толку многу значение има групата, што ако ти немаш милион трки у себе како искуство и да си најдобриот на хартија, Така бе, джабе. и да си во лабораторија измерен, најфит велосипедист Абе, за моментално тоа се на вози планетата, трката? џабе ти е на трка може све да се деси. Зашто секоја година има турнири? Зашто секоја година има трки? Треба да се Да. извози трката, да се истрча трката. За да видиме кој е најдобар денес. Така. Јас сум Добро, велосипедист. готово, Јасно. Надпреварувачки велосипедист само 2-3 години. Левков е цел живот. Бре. Голема благодарност и до него што дојде и за мене, за моја душа, буквално 4 Вауч. сати месење за све во врска со велосипедизам и како и со тебе, scratch Ете the гледаш, surface. нема брзо. Беше да- само scratch the surface. Тоа беше 15 епизода Левков. Наредна прилика преку тебе Абе, даме, видов дека ми искочи металец, јас сум металец ми каже даме. и исто препознавам перформанс и таму и си реков, сега има, викнам, крос. Ја мислев, значи ја го видов преку CrossFit контакт, он тренира CrossFit, ама тоа не беше тема на подкастот Јасно уопште. бе, знам. И му кажев, он мислеше дека, ама чекај нели за спорт. Не го викам, Дамјан, Ова е за моја душа. ти си металец и има тука перформанс многу. Метал бенд која седнува да прави концерт, ако и тоа не е перформанс, не знам што не е. Така што Многу луѓе не го разбираат тој тип на музика, не е за секого. ич не али ми е интересираше битно мене. да. Тоа битно Дамјан прифати, благодарност до него, многу мерак ми направи. Сега даме, знаеш ли кој е? Дечкото што ти го кажав, што ме прашуваше После брзав, после После Бај- се уклопи. Јас на него му кажував вик дека го спомнувам ваму, викам не знам дали те кажав со име. Што збориш да ме пуштиш епизода, викам не е излезена. Ама за селјаците што ми збореше, викам кога си ги видел во огледало, дека тоа те мотивирало, зашто ти ме праша едно прашање, како луѓето дали како се мотивира да продолжи нешто во тој стил, кој ќе видиш резултат нормално. И сега дека даме е тој уствари што видел резултат и му го кажав и него тоа и после 2 недели го гледам. Што збориш бе На мој? подкаст. Браво, викам. Иначе ако треба се јавиш слободно. Дека Не, ужо. И тука си реков, сега има ични ме гајле, ова е сепак
и перформанс подкаст, мислам, перформанс подкаст даме Ај, за тоа твој е кејф. благодарност за него. Ми кажат се да ви поклонат со жената. Ама уј што? Не знам за ти. Некој гулави, нема вез. Сигурно. И ја искрено и тука пак ќе кажам, и да не го знаев, да онака да ми искочеше на YouTube. Амброс Бенд. Као добри у македонскиот метал. Ја појма немам Ама ништо од таа добри, не музика. добри, ја тоа да не го знам свирки си го Куманово, слушам, ама ја свирка ќе си го вамо. слушам. Аха, Да ми искочало suggestion не го Амброс знаеше Бенд, бендот? не. Го А знам, го слушна го после? знам, да, како И те не. бенди са? Або одма, па тоа викам. Без не му правам лице на Дамјан. Значи онака да ми ја ќе си го слушам Амброс, тој метал многу убав метал ми е. Браво. Quality, баш тој и он долови. Ако некој металец ја слуша таа епизода, се надевам дека ја испочитувавме убаво темата за металот, Браво. не утнавме нешто, валја и дававме убаво вредност, не ја изругавме. Тоа беше 16 епизода. Александра Војнеска е 17 епизода, председател на Атлетска федерација на Македонија. А јас се знам со неа исто скоро 20 години. Она е, слушај ова, најбрзата жена во историјата на Македонија. На 100 и 200 рекорд. А ова девојче во 60 на 400? Не, Не го бутна рекордот? не. Рекордерка на 100 метра. Колку? Размисли што значи тоа. 10.75. 10.17. 10.75 или 10.17. 11 беа па 10. 11.17. Прва испод 12, 2-3 пати го бутка, 11.70 и нешто. Размисли само што значи рекордерка на 100 метра. И на таа епизода пробав да доловам дека тоа е дури и намалување на вредност на резултатот, кога викаме жена, затоа што е таа најбрза жена, е побрза од 99% мажи. Да. Така што А најбрзиот маж колку има? Пола стотинка побрзо? не бе 9.50, Усеин Бол 9.58. Не, за Македонија зборам, не 10, споредувам со То, една секунда е. 10.60, сега го бутна натурализиран македонец. Андреас, некој Црнеца? од Данска е. А. Не е црнец. Ама како и да е, една секунда е разликата, толку. Тоа на стотка е 7-8 метра. Така бе, јасно. Да. Како и да е, огромна Тоа е благодарност и почит со неа имаше така долго, сепак е председател на федерација, дел од многу едукативни и образовни стратегии, програми, што со Ерасмус, тренерка е, исто Дрита е, ти може за неа за Дрита мислеше, зборев, бевме со нејзе на Европска недела за спортот лани. Така, таа Ја е видов после во реклама така. за Халк Банк или за нешто. така. Дрита. Војнеска е тренер на Дрита. Аха, тоа. Збориме за друга генерација. Јасно. Така, Не, Војнеска дали е девојче што е сега актуелна е оваа Дрита? Она трча 400 со пречки, Е, така знам. беше на Олимпијада. Така. Со 400 Единствена пречки. што фати норма не беше она? Не е без норма. Без? Не Или е со нешто норма. Со Б норма, како? Не е со норма, ама по таа ИАФ табела, Добро. нејзиниот резултат котира највисоко. И за тоа оди. Аха, тоа. Кога била пред Олимписката година? Сега не знам како е. Зашто кај нас олимпиците незаслужено одат, за тоа. Одат со wild карти, да. Тоа многу ме нервира, ако нема нула ќе имаме и тоа е. Да. И Стави прст на чело. како таква зафатена жена војнеска, од неодамна, значи пред 2-3 години е председателка на Атлетска федерација, ми направи огромна, мислам, ја почитувам многу и сум благодарен што ми направи чест да дојде. Имаше многу координација, сега можеш, не може, помина долго време, конечно дојде 17 епизода, најбрза македонка. Тука зборевме за нејзината историја во спортот, за рекордите кои се поставени, менталниот аспект и тука, тој фокус, зборевме за визуализација, важноста на визуализацијата и некои планови со атлетиката, развојот тука, од тука исто добив убави
позитивни импресии за иднината на спортот. Сепак ми долови некои ствари што ја реално ги памтам од пред 20 години. Ми вика, вика, ние на времето, така, да е како што е сега. Знаеш, препознава како било тогаш, у какви услови ние сме тренирале, како е сега, сепак имаат... Веројатно ни Тартлан сме немале тогаш. Да, имаше еден скапан, па немаше. На стадион што направи плавиот, тој е вајда супер. World class. Оној парк е многу убав. Ова на стадиона е world class, значи светски првенства се одржуваат таму. Исто многу долги години го познавам од спорт е и Игор Јакимовски, MC. Него го викнав затоа што знам дека има многу уникатна животна приказна. Он е човек од армија и исто пак голема благодарност што дое. Он е како промотор и менаџер на атлетски таленти. Ако си чул за Дарио, моментално најјакиот тркач у Македонија и вајда историски гледано, па да, уствари, скоро се што трча има државен рекорд. Од 3000 сала надвор, 5000, 10.000 маратон, убедливо најдобро време на маратон. Дарио Ивановски е чудо од тркач за ова поднебје. Игор MC е негов тренер, промотор, менаџер, грб, подршка, се можно што може да се замисли за еден професионален тркач. Живее од трчањето и од наградите и од стипендиите. Јас се воодуше, не знаев дека до толку е Игор Јакимовски, познат како Игор MC, не знаев дека е до толку инволвиран во успехот на тоа дете. Значи, буквално една бариера од сите институционални проблеми и трчањето на Дарио. Ти, Дарио, трчај, се што треба, спонзори, припреми, расправање, идење по агенции за млади и спорт, носење, наоѓање опрема, се тоа Игор MC го прави. Што би рекле да се осетиш ко спортист. И плюс што има, кој што реков, многу уникатна животна приказна со армија, со Сараево, која се имало проблеми, така да фала ти, Игор, многу што ми ја раскажа тој дел од животот што не го знае. Се познаваме долго време и ете подкаст прилика да си го запознам човекот и извлеков многу поуки од него. Или многу е битно тоа некој да ти ги трча тие административни глупости као спортист. Да. Особено оваа држава кај што и некаде во тој период Адријана Попарсова трча историски маратонски резултат за Македонија. 2.35 во маратон во Копенхаген. За компарација, јас 20 кеца, 2.27. За компарација пред Дарио, нема машко што има толку истрчано. 2.37.8 Браво. Е машкото најдобро време на маратон. После, значи, Трпе Мартиновски е државниот рекорд на маратон е 2.25, истрчано пред многу години. Денешните генерации на тркачи маратонци, без Дарио, пред да дојде Дарио, е 2.37.8. 2.40 А на Дарио колку е сега? 2.18 на истата трка. 2.14 е олимписка норма, до не знам кој километар. Колку е олимписка? 2.14 е олимписка норма. До не знам кој километар Дарио бил on pace за норма. Тој ќе фати сигурно. На истата трка Адријана Попарсова, историско маратонско женско време 2.35. За пола саат го одувала предходното. Не извини се. А сите се од Весна Кираџиева. Од 3.30. Втора епизода Весна Гираџиева. Буткање рекордот на маратон без број пати, догорување до некои граници од околу 3 саат. Тоа е претходна генерација тркачи, да сега Адријана дојде и почнува прв пат под 3, 2.50, 2.35. Официјални времења се рачунаат само.
Копенхаген. Си го истрчаш на тест, не, на сам на тренинг, не цеваш. Тие се мерени официјални трки, не може било каде. Скопје е таква стаза. Така. Официјална од ИРФ. Маратон. Да. И некаде во тоа време се Браво. се случи тоа, исто, не се знаеме, бум, порака, вака и вака, Абе, не им Си параш прифати. пари на заем на луѓе. си прифати, си дојде Адријана, толку убава епизода, така некоја убава мирна енергија. Ми стана јасно, зашто истрчала. Сакаш да ти кажам, значи, окей, севака, ти ќе ја гледаш трката, ќе читаш за неа, има тренер, тренирала толку години, вака, онака, објасни и она интересна, приказна, има и она како релативно касно влага во спортот и по нетипичната по нетипичната рута влага во атлетиката, за разлика од другите нас атлетичари. Ама кога дојде, кога си направивме еден убав муабет и таа некоја, не знам, така смиреност и позитива и благодарност и она самата има многу исполнетост во животот од само што трча. И така некако Тоа е пасија и тоа во си го текот на самата епизода ми дое некое чувство на јасно ми е. Јасно ми е и ти имаш уште многу пред тебе и сети А колку години има? 25 минус плюс? Не, 30. Тоа ли е многу маратонски, зашто не знам таму години. Не, тоа е како за endurance златно време. Како и во ММА. Не може да е, не е спринт, не е генетика, си бара endurance спорт, Каква генетика? си бара една акумулација на декада, Километри. на сати и километри, дури да дојде тој пик, што се вика тој врв. И она е баш 30-31 главата со телото тачно, се баш така. паралелни и после телото си оди главата. Спознавање на своите лимити, што кои ти се предности, кои нешто да работам. И има и она интересна приказна за тотално reinventing тренинг, како така на диво трчала одреден број години, па решава да Програма, па тренер. па тренер, коуч, па доверба кон тренерот кој што и рекол не, од нула. Од нула. Техника обучава од почеток. Техники, пейсови, волку на километар, онолку, со тотална доверба, урокот една сезона, тотал reborn и почиња. Ова Кириџиева не е тренер. Не. Тренер е, она е во Делта, тркачки. Ни еден, не знам. Така, тркачки Endurance, клуб Делта, еден од, ако не и најмасовниот Аха, тркачки клуб во Македонија. Тоа најкранинг или нема врска со тоа? Најкранинг е на Кокан. Тоа е него. Најкранинг е повеќе како школа Така. за сите влюбени во трчањето. Нели, кога има маратон, Да имаат Да се некаков спремиш. гајденс. Сите што си трчаат на кеј, да се не некако скиташ. сами, да не скиташ, Браво. Кокан е тука Топ за идеја. без пари, што исто не знаев. Не Стварно? знаев дека најкранинг клап е без пари. Браво. Ја не знаев дека тебе може Кокан да ти биде тренер за без пари. Ако си рекреативен джогер. Браво. Па дај да идеме како дојде. Делта е повеќе како клуб. Се надпреваруваат. Да, Иако компетитив. нормално имаш пристап до тренери, ако сакаш, one on one да работиш. Така да е, секоја школа се Така да, тоа е 19 епизода Адријана Попарсова, историски маратон 2:35. И 20 епизода си ти и тоа е, И тука затвара. тука затвараме сезона. И тоа е тоа, друже. Ти ми дај твој апдейт. И Чувениот 3:15 Така. чукна. фала што ми го дае времево да го направам овој рикеп. За себе си го направив некако И треба. нова сезона.